Дали преку наводни представки за дискриминација се прави обид да се цензурираат мислењата и ставовите против Бугарија изнесени на социјалните мрежи? Здружението на граѓани Дела од Скопје, кој е формирано пред една година, а чија една од целите е популаризација на договорот за добрососедство со Бугарија, преку Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, бара да се утврди дискриминација по основ на етничка припадност во мислења објавени на социјалните мрежи. Представка до Комисијата за објавени 10 на Facebook статуси, Сдружението поднело против активистот и водител Богдан Илиевски за споделени мислења поврзани со Бугарија и бугарски политичари. Проблемот во случајот е што мислењето станува проблем, изнесено лично мислење станува проблем за некои луѓе, односно се прави еден вид на обид за цензура. И особено проблематично е што тоа во моментов се прави преку еден механизам, така наречен говор на омраза или заштита од дискриминација по етничка основа, кое што сметам дека е веројатно само показна вежба за тоа како нас ке ни изгледа и днината, бидејќи тие механизми сега ги има во преговарачката рамка. Истото здружение тврди и дека има дискриминација по етничка основа од страна на Српскиот културно-информативен центар Спона од Скопје. Во текст на Facebook, посветена на страданите Срби во Сурдулица и околината, како резултат на војните злосторства на бугарските вооружени окупацијски сили во 1915-та и 18-та. Ова е само терминолошки детектирање на еден случај кога доаѓа оваа представка во еден актуелен политички миг на, во Македонија и апсолутно символички тој ја одразува актуелната состојба и јас така и го доживувам. Значи, ова е во мигот кога се случуваат турбулентни и чувствителни историски моменти во Македонија. Од Комисијата за спречување и заштита од дискриминација вела дека од досега 13 вакви представки дел се отфрлаа, така и дел утврдиле дека нема дискриминација додека останатите се во тек. Се слушаат двете страни и се носат заклучоци базирани на факти и аргументи, а не и тужби. Одлуките на Комисијата се две. Носиме мислења. Или утврдуваме дискриминација, односно вознемирувачки одговор е облик на дискриминација, или не утврдуваме. Доколку утврдиме, носиме препорака за отстранување на повредата на право на еднаквост. Токму представките за Илиевски и Спона се во тек, затоа од комисијата засега не ги коментираат, но вела дека говорот на омраза е кривично дело по кое постапува обвинителството, а тие само по дискриминација, вклучувајќи го и вознемирувачкиот говор. Членот 9 исто така е поврзан со вознемирувачки говор и предвидува секое повикување, потикнување, инструкција за дискриминација, особено на јавните социјални мрежи, исто така е форма и облик на вознемирувачки говор. Српското здружение Спона, Илиевски, но и уште неколку други лица против кои се поднесени вакви представки, имаат уште неколку дена рок да одговорат пред комисијата да донесе заклучок.